Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Секторот за внатрешни работи трага по убиецот на 67-годишната охриѓанка. Во Охрид промовирана македонско-руската поштенска марка со мотиви од црквата Свети Јован Богослов во Канеј. Сдруженијето на туристички водичи КЕХ го одбележа меѓународниот ден на туристички водичи и придружници. Промовиран првиот дигитален регистар на туристички водичи, премиера на Мајстор Чинго, видео омаш за Живко Чинго. Градоначалникот на Дебраца Игор Трајковски во работна посета во селото Лешани, каде интензивно се работи на санацијата на културниот дом. Во Црвен Крст Охрид започнува нов пролетен циклус на подготовка на кандидати за полагање на ТОЕФЛ. И денеска партиски препукувања. Општинската организација на СДСМ бара итно да се расчисти депонијата околу основното училиште Григор Прличе. Од ВМРО ДПМН е реагираат. Вистинските депонии ги направи локалната власт предводена од СДСМ. Реакција и од Општина Охрид. Од таму велат, од СДСМ наследивме огромен долг на училиштата. Подневников и избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Убиство во Охрид. Секторот за внатрешни работи трага по убиецот. Промовирана македонско-руската поштенска марка со мотиви од црквата Свети Јован Богослов во Канео. Пет загинати во авионска несреќа во Мелбурн. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во првиот дневник во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден. 16 часот и 30 минути, прв дневник на регионалната телевизија О2. Секторот за внатрешни работи од Охрид трага по сторителот кој во текот на вчерашниот ден во времето од 11 часот и 30 минути до 19 часот и 25 минути влегол во станот на 67-годишна жена од Охрид со опасно орудие, најверојатно нож ја нападнал и задал повеќе смртоносни убонни рани во пределот на главата, вратот и телото, а потоа извршил пребарување низ собите. Грозоморно убиство ги потреса Охриѓани. Во текот на вчерашниот ден во својот дом е убиена 67-годишната Спаса Б. Најверојатно причина за убиството е обид за кражба. Според СВР Охрид, жената пред да биде смртно прободена се спротивставила на напаѓачот. Полицијата трага по убиецот која усмрти жената. Секторот за внатрешни работи од Охрид превзема интензивни, широки и обсежни мерки и активности со цел пронаоѓање на сторителот на казненото дело разбойништво со последици за смрт, истакна Стефан Димовски, портпарол на СВР Охрид. Во ова прилика дозволите да кажам дека широки се мерките на СВР Охрид со цел пронаоѓање на можниот сторител, дека во акцијата за негово пронаоѓање се вклучени сите полициски инспектори од униформираниот полициски состав, но и од криминалистичката полиција, и дека овие активности СВР Охрид ги презеде веднаш синоќа по дознавањето и добивањето на информацијата за случајниот казненоправен настан. Починатата жена е нападната во ходникот од незиниот стан, а употребено е опасно орудие, најверојатно нож, со кој што се нанесени повеќе убодни рани во пределот на главата, вратот и останатите делови од телото, додава Димовски. Одредени предмети кои што се пронајдени, исто така ќе бидат понатака предмет на анализи и вештачење во Министерството за внатрешни работи. Во текот на вчерашниот ден, поточно синоќа, на местото на настанот извршен е криминалистичко-технички увид во присуство на јавен обвинител. Пронајдени се одредени предмети кои што верувам побрзо ќе не донесат до можниот сторител, односно до сторителот на ова казнено дело. Сите активности кои што се случуваат и понатака во овој денешен ден се во координација со јавниот обвинител.
Во текот на оваа година на подрачјето на Охрид случени се три казнени дела разбойништво. Едно од овие казнени дела е случено во маркет во близина на станот каде што е извршено синоќа казненото дело, додека едно извршено казнено дело кое што се случи неодамна во Охрид, Савар Охрид ги пронајде сторителите и против нив наскоро ќе биде поднесена кривична пријава, додава Димовски. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и почесниот конзул на Руската Федерација професор доктор Велимир Стојковски денеска во куќата на Уранија ја промовираа поштенската марка што се издава во Руската Федерација, а е со мотиви од Охрид, односно од црквата Свети Јован Богослов. Канео. Македонската поштенска марка во издание на Руската пошта со мотиви од црквата Свети Јован Богослов во Канео беше промовирана денеска во Охрид. Како што истакна почесниот конзул на Руската Федерација во Република Македонија професор доктор Велимир Стојковски, не е случајно се избрани мотиви од градовите Охрид и Санкт Петербург, бидејќи и двата представуваат културни престолнини на своите држави. Марката печатена во Русија, која што денес ја промовираме, е уште еден пример, придонес во насока на промовирањето на нашиот Охрид пред светот, на неговата богата историја и неговите непроценливи културни и природни богатства. На македонската марка, исто како и на руската, се представени два значени града со два значени и препознатливи објекти. Од македонска страна, тоа е Свети Јован Богослов Канео, кој што дее на Охрид и Охридското езеро и е навистина препознатлив симбол на градот и на Република Македонија, а на руската е представена црквата, односно соборот на Света Троица од Санкт Петербург, кој што исто така е еден импозантен и препознатлив објект од културно историско значење. Промовирајќи ја поштенската марка, градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски нагласи дека овој чин е вовед во понатамошните активности за кои што се разговарало со почесниот конзул, како што се соработки на неколку полиња со градови и компании од Руската Федерација. Активно работиме на создавање на потребните услови за организирање на туристичка промоција на Охрид во Русија, за организирање на средба со агенцијата за туризам од Русија, како и со туристички работници од Русија, активности за кои сметаме дека постои заемен интерес помеѓу двете држави, рече Бакрачевски. Традиционално добрите односи помеѓу Република Македонија и Руската Федерација се темелат врз заедничките и вековни културно-историски традиции. Меѓу нив, на истакнато место има Охрид како центар на всесловенската писменост и култура и книжевност се разбира, и просветителската дејност на светите Климент и Наум Охридски, првоучениците на светите Климент, Кирил и Методи. Во поновата историја за одбележување е тоа што на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура, што се одржува во Охрид, учествува светската славистичка елита, а најбројни се руските представници, меѓу кои има и бројни познати научни работници, универзитетски професори и академици. Пред околу две седмици во Скопје беше промовирано македонското издание на заедничкиот проект за издавање на руско-македонска марка во издание на Македонска пошта. Денеска во Охрид пак беше промовирано руското издание на марката. Инаку марките печатени и промовирани во Македонија имаат номинална вредност од 144 денари, а таа што денеска беше промовирана во Охрид има номинална вредност од 43 рубли. Соработна средба Сдруженијето на туристички водичи КЕЙ од Охрид денеска го одбележа 21 февруари меѓународниот ден на туристичките водичи и придружници. Сдруженијето број 35 члена, но како што велат оттаму, бројот на туристички водичи се зголемува постојано. Нелојалната конкуренција е еден од најгорливите проблеми со кои се соочуваат лиценцираните туристички водичи во Охрид, со што се намалува и квалитетот на оваа служба. Денеска се соочуваме со некои проблеми од типот на преголема конкуренција, исто така нелојална конкуренција, со тоа што имаме сознание дека некои наши колеги ги рушат цените кои што се договорени уште од времето на Југославија, важи еден тарифник. За жал, имаме и хиперпродукција во оваа област на кадри, бидејќи
Ево, пред секоја сезона некои туроператори кои што на големо работат со одредени туристи од одредени земји, издаваат огласи за вработување на конкретно туристички водичи и туристички пратители. Но ретко кој од нив ќе остане да работи за нив после сезоната. Од Државниот пазарен инспекторат вела дека контролите согласно законот за туристичка дејност се чести, а ќе продолжат и во иднина, со цел да се сведе на минимум нелојалната конкуренција кај туристичките водичи. Ние како едни од надлежните кои што го спроведуваат законот за туристичка дејност и кои што вршат контроли на туристичките водичи, значи ги контролираме секоја преку цела година, опатени се во нашите месечни планови, годишни планови за работа на Државниот пазарен инспекторат. Тоа го правиме нормално во соработка со локалната самоуправа и инспекторатот при локалната самоуправа, кој што ги има исто надлежностите во овој дел. Така да, можам словно кажам дека ќе се бориме да на минимум го сведеме сивата економија во поглед на нерегистрирани доколку постојат, односно диви туристички водичи. Професорот Науме Мариновски смета дека квалитетот е поврзан со високошколските институции и во тој домен факултетот за туризам и угостителство предложи нов тип современо водење кој ќе се структуира во законот за туристички водичи на Република Македонија. Ние имавме успешни опити за подобрување на квалитетот во соработка со амбасадата на Норвешка и тие водичи кои помина професионални обуки, непосредни обуки се и најдобрите туристички водичи во Република Македонија. Меѓународниот ден на туристичките водичи минатиот викенд го одбележаа и туристички водичи од државава кои дојдоа организирано во Охрид и посетија делот по значајните културно-историски знаменитости и археолошки локалитети на кои се работи во моментов. По повод Светскиот ден на туристички водичи, денеска беше промовиран веб дигитален регистар на активни и квалификувани туристички водичи во Македонија. Регистарот е изработен од Асоциацијата на туристички водичи со поддршка на Швајцарската програма за зголемување на пазарната вработливост име како дел од активностите за унапредување на туристичката понуда во Македонија. Промовиран веб дигитален регистар на активни и квалификувани туристички водичи во Македонија. Бранко Босилков од Асоциацијата на туристички водичи објаснува дека овој регистар овозможува пристап до активни и професионални водичи кои познаваат туристичката дејност и кои на овој начин ќе добијат дополнителна можност за промоција на својата работа. Главна мисија и задача беше изградба на кадри и потенцијали кои што ќе одговорат на потребите на туристичката индустрија во Македонија, односно за потребите на странските туроператори, домашните туроператори, владини институции и други организации кои што имаат потреба од квалитетно и професионално вршење на услугата туристички водич. Според Елена Иванова, менеджер во секторот туризам во програмата за зголемување на пазарната вработливост, туристичките водичи се една од најважните алки во вредностниот синџир во туризмот, која има сериозно влијание врз доживувањата на туристите. Денес сме тука да промовираме дигитален регистар на водичи, кој што ги обединува сите туристички водичи и водичи во планина, со цел да ги направи визибилни меѓу себе и пред индустријата, пред туристичките агенции и пред туристите. Овој регистар има за цел вмрежување на туристичките агенции со водичите и помеѓу туристичките водичи, но од друга страна има уште една повисока цел, а тоа е да го подигнеме достоинството на професијата. Веб регистарот може да го користат туристичките оператори, но и туристите за спроведување организирани тури со активни водичи. Регистарот во кој се вклучени сите видови туристички водичи содржи информации за квалификацијата на туристичкиот водич и неговата сертификација, јазиците кои ги говори, типот на тури кој ги води, регионот во кој работи и контакт информации. Премиера на видео омаж за македонскиот романцијер и драмски писател Живко Чинго, насловен Мајстор Чинго, во режија на Љубиша Георгиевски, се одржа синоќа во Кинотеката на Македонија. Проектот е реализиран на иницијатива на Кинотеката на Македонија со поддршка на Министерството за култура, а е по повод 80 годишнината од раѓањето на Чинго.
Во кинотеката на Македонија синоќа се одржа премиера на видео омаж за македонскиот романсиер и драмски писател Живко Чинго, насловен Мајстор Чинго, во режија на Љубиша Георгиевски. Во присуство на членови на семејството, пријатели, почитувачи на делото на Чинго, на настанот се обрати министерката за култура Елизабета Канческа Милевска, која истакна дека станува збор за документарен запис посветен на наследството кое големиот Чинго го остави на македонската култура и ги содржи сите важни биографски, библиографски и филмографски податоци и настани поврзани со неговиот животен и творечки пат. Македонската кинематографија и култура се збогатуваат со едно вредно сведоштво, во кое се забележани сите важни биографски, библиографски и филмографски податоци и настани поврзани со животниот и творечкиот пат на големиот Чинго. Видеоомажот посветен на мајсторот Чинго, кој се реализираше со поддршка на Министерството за култура, преко нашата национална институција Кинотека на Македонија во режија на нашиот истакнат македонски режисер Љубиша Георгиевски. Уште многу години ќе биде едно сеќавање на најдраматичните моменти од неговиот кус и творечки исполнет живот. За навек ќе останат забележани сите осврти и неподелени оценки за творештвото на Чинго, за кој човечката слобода и достоинството и пред се љубовта беа нешто за кој е вредно да се живее. Канческа Милевска изрази надеж дека видео омажот посветен на Чинго уште многу години ќе биде едно сеќавање на најдраматичните моменти од неговиот кус и творечки исполнет живот, моменти кои посочи одбележа една трагична судбина, слична на судбината на неговиот кејтен од големата вода во потрагата по слободата на творештвото. Живко Чинго е автор на сценаријата за неколку играни и документарни филмови, а неговите дела се инспирација за сценаријата на неколку играни филмови. Градоначалникот на Дебрца Игор Трајковски беше во работна посета во селото Лешани, каде интензивно се работи на санацијата на културниот дом. Се работи за темелна санација на стариот културен дом во Лешани, кој ќе прерасне во подрачно основно училиште во рамките на основното училиште Дебрца село Белчишта. Реконструираниот објект ќе значи комплетно нови услови како за учениците, така и за наставниот кадар. Во рамките на објектот ќе има посебно одвоен простор кој ќе биде на располагање за локалното население, со што ќе добијат простор каде што ќе можат меѓусебно да се дружат, да организираат разни манифестации, средби и состаноци. Овој проект е уште еден доказ дека ветеното го реализираме на дело. Така ќе продолжиме и во иднина во подобрување на условите за учење на нашите ученици и градење на новите генерации, вели градоначалникот на општина Дебрца Игор Трајковски. Инаку од пожарот што во ноември 2011-та го зафати културниот дом, целосно беше изгорена кровната и меѓукатната дрвена конструкција, целосно уништена надворешната и внатрешната столарија, а од објектот беа останати само надворешните и делумно внатрешните ѕидови. Согласно динамиката на изведување на работите, досега изработена армирано-бетонската конструкција на културниот дом. Изработена е нова покривна конструкција од керамиди, започната е санација на фасадата, на која ќе се постави нова фасадна ПВЦ столарија, а во моментов се изведуваат внатрешните инсталации и внатрешните завршни градежно-занатски работи, со што објектот ќе добие комплетно нов изглед, велат од Општина Дебрца. Проектот представува дел од низата проекти што ги спроведува градоначалникот Трајковски во делот на образованието, подобрување на воспитно-образовните установи и создавање услови за непречено одржување на наставата на учениците и вработените во основното училиште Дебрца, село Белчишта. Вкупната инвестициска вредност на овој проект е 6.175.807 денари, од кои околу 3 милиони денари се обезбедени од Бирото за регионален развој, а остатокот се собствени буџетски средства. Поради големиот интерес, Црвен Крст Охрид започнува нов пролетен циклус на подготовка на кандидати за полагање на TOEFL. Подготовката која во вид на часови ќе започне да се реализира на 27 февруари 2017 година, ќе трае 7-10 недели, а ќе ја спроведува Александер Джонс, волонтер на Мировен корпус Македонија, кој работи во организацијата на Црвениот крст Охрид. TOEFL е најраспространети светски прифатен тест за проверка на знаењата за англискиот јазик. TOEFL е тест кој исто така се користи за докажување на познавањето на англискиот јазик за државната администрација во Македонија. Социјалдемократскиот сојуз од Охрид преку соопштение до медиумите бара да се расчисти депонијата во непосредна близина на основното училиште Григор Прличев.
Оттаму велат, освен што е грда слика за градот и он неа се шири непријатна реа, депонијата представува ризик и за зарази, особено за децата, кои секојдневно поминуваат покрај неа. Бараме Бакрачевски раководството на основното училиште Григор Прлечев итно да ја исчиста депонијата која се создава среди најголемото основно училиште во градот, во центарот на Охрид, велат од општинската организација на СДСМ Охрид. Оттаму додава дека покрај депонијата од која се шири смрдеа и представува опасност од зарази, тука секојдневно поминуваат деца кои ризикуваат да добијат некаква болест или инфекција. Освен што не прави ништо за образованието во Охрид, локалната самоуправа го става во ризик и здравјето на учениците. Токму поради оваа негрижа, граѓаните во масовна бројка избраа промени. Граѓаните сакаат нивните деца да учат во модерни училишта во нормални услови. Тоа ќе го направат новите власти, кои ќе се грижат за реалните потреби на граѓаните и ќе ги решаваат нивните проблеми. Стои во соопштението од Охридската организација на Социјалдемократскиот сојуз од Охрид. Со реакција на денешното сообштение на СДСМ се јави Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид. Оттаму велат дека местото што го наведуваат од СДСМ е веднаш подложено на чистење, а отпадот го фрлаат несовестните граѓани. Јасно е дека Обштинската организација на СДСМ Охрид во време кога ги согледа резултатите од изборниот циклус во кој доживеа огромен неуспех започнува со црна кампања, за која ниту ВМРО-ДПМН, ниту функционерите на ВМРО-ДПМН се директно инволвирани. Стои во реакцијата од ВМРО-ДПМН е Охрид. СДСМ употребува претенциозни зборови како депонија. Во дворот на основното училиште Григор Прличев е всушност отпад кој најверојатно е направен од несовесни граѓани и на место кое граничи со приватен имот, но потенцираме дека наведеното место веднаш е подложено на чистење, а потенцираме дека вакви акции за чистење на околината се направени повеќе пати досега од страна на ВМРО-ДПМН, но без медиумска експонираност. Но кога веќе укажавте на депонии, да ве подсетиме за вистинските депонии кои ги направи локалната власт предводена од СДСМ во време на владењето на Александар Петриски и да прашаме дали целосниот градежен шут од рушената градска библиотека заврши во студенчишкото блато или кој е нивниот став и во кое време е направена депонијата Маускер. ВМРО-ДПМН секогаш се заложува за проекти кои се во интерес на граѓаните и во тој контекст партијата преку своите програми, преку акциите на Унијата на млади сили, како и на своите структури се залага за чиста околина. Стои во реакцијата на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид. Би сакале да го појасниме концептот на СДСМ Охрид за модерни училишта. Граѓаните на Охрид не забораваат и се уште го отплаќаат стилот на работа на СДСМ Охрид, кој стил финансиски го нокаутира градот, реагираат од Обштина Охрид на денешното сообщение на СДСМ. Имено наследениот долг на училиштата од Обштина Охрид заклучно април 2013 година, по основ нафта, струја, превоз, вода, канцеларијски материјали, дрва и друго. Само во основните училишта изнесува 44 милиони 186 913 динари, а во средните училишта 33 милиони 183 886 динари, тоа е скупно 77 милиони 370 790 динари. Или по училишта вкупен долг на основното училиште Братство Единство 12 милиони 426 508 динари. Основното училиште Христо Зунов 7 милиони 262 262 динари. Основното училиште Григор Прличев 8 милиони 467 157 динари. Основното училиште Свети Климент Охридски 4 милиони 251 960 динари. Основното училиште Кочо Рацин 4 милиони 5 784 денари. Основното училиште Свети Наум Охридски 1 милион 427 860 денари. Основното училиште Ванчо Николески 3 милиони 976 952 денари. Основното училиште Живко Чинго 1 милион 488 590 денари. Основното музичко училиште 879 840 денари. Затекнатата катастрофална состојба и во средните училишта не има долг по истите основи и тоа
Обштинското средно училиште Свети Климент Охридски 11.630.316 динари. Ванчо Питошески 8.013.542 динари. Емут Свети Наум Охридски 13.540.028 динари. Тоест вкупно 33.183.886 динари. Како куриозитет за предметното училиште Григор Прличев, врз основа на вашата негрижа, трошејќи го неголемиот дел од работното време во кафани и ресторани и правејќи астрономски репрезентации, придонесовте за блокирање на сметката на училиштето за долг од повеќе од 12 милиони денари. На кој начин мислевте да правите модерни училишта, ако за 8 години владење не успеавте да замените ниту еден прозор, ниту еден санитарен јазол, не реновиравте ниту една училница, не реконструиравте ниту еден кров, не постигнавте ниту еден значаен успех? Дали е ова вашиот начин на презентација на модерни училишта? Битолските зелено-бели над преварот со Брегалница во 20-тата рунда од првата македонска фудбалска лига ќе го одиграат во Охрид на стадионот Атина Бојаджи. Белистер принудно се сели во Охрид поради ненавремено реновирање на соблекувалните во стадионот под Тумбе Кафе. Фудбалскиот клуб Пелистер над преварот со Брегалница во 20-тата рунда од првата македонска фудбалска лига ќе го одигра во Охрид на Атина Бојаджи стадионот. Битолските зелено-бели принудно се селат во Охрид поради ненавременото реновирање на соблекувалните на стадионот под Тумбе Кафе. Битолчани остро реагираа до општината која требаше да заврши со реновирањето на потребинскиот простор кој е необходен за мечеви од елитата. Ја информираме целокупната македонска јавност, љубителите на фудбалот, навивачите чкембари, дека предстојниот надпревар од 20-тото коло против Брегалница ќе го играме во Охрид. Истовремено информираме дека и покрај сите напори на раководствата и спонзорите на ФК Пелистер во изминатите два месеци во врска со навременото реновирање на соблекувалните во рамки на градскиот стадион под Тумбе Кафе, не вродија со плод. Собственикот на стадионот Општина Битола не најде за сходно да одговори на клубските повици и барања за елементарно оспособување на соблекувалните согласно пропишаните критериуми и со тоа да му се овозможи на ФК Пелистер домашните надпревари да ги игра во Битола. Од тука можеме да констатираме дека поради ваквиот однос на општината, клубот е принуден да игра во други градови, а сето тоа е на директна штета на клубот на патот кон фудбалска Европа, се вели во соопштението од фудбалскиот клуб Пелистер. Надпреварот ќе се игра без публика во сабота со почеток во 14 часот. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза.
почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2.